25 волонтери од Штипската болница останаа без работа, наместо да вработува, ВМРО отпушта, обвини денес на прес СДСМ. Покрај хроничниот недостаток на медицински персонал, без никакво образложение или најава, во текот на вчерашниот ден раскинат им е договорот на 25 волонтери кои подолго време беа ангажирани во Штипската клиничка болница. За причините за овој чекор, до овој момент никој од надлежните не им даде одговор на избрканите волонтери. За СДСМ причината за раскинувањето на договорите на волонтерите не е ниту немањето на потреба од нив, уште помалку недостиг на пари, зашто работа имало многу, а парите отишле на друго место. Не може да нема пари за исплата на волонтерите, а да има пари за зголемување на паушалите за членување во управниот одбор на болницата. Членовите на управниот одбор на Штипската клиничка болница самите си го зголемија паушалот за 100%. Во интерес на пациентите кои се лекуваат во Штипската клиничка болница, бараме веднаш волонтерите да бидат вратени на своите работни места, а паушалите да бидат намалени. Зошто им завршил договорот на волонтерите и како недостигот од кадар ќе се надополнува, од Штипската клиничка болница денес останаа без коментар. Реакција најавија за утре.